Забелешките од коалицијата Обнова за Македонија во Пробишти по овој пат на контото на актуелниот градоначалник и кандидат за градоначалник од СДСМ Драган Анастасов. Кандидатката за советник од ВМРО-ДПМНЕ Драган Рајк на пресконференција истакна дека ветувања имало многу, но зборовите паднале во вода, а власта ништо не покажала. Пред точно 4 години си изнаслушавме слатки приказни за тоа каков ќе ни биде живото доколку Драган Анастасов стане градоначалник, а Пробишти ќе стане утопија. Тој стана градоначалник, но не го донесе најавуваниот живот за сите. Сите они убави зборови за чист воздух падна во вода, и тоа во матна отпадна вода. 4 години тој не направи ништо за животната средина. Депонијата Озрен гореше со денови, трујајќи го цел град. Мерните инструменти за контрола на квалитетот на воздухот сега е ненормално да не работат. Исто како и пред 4 години и сега, пред избори, пак слушаме како наредната година ќе биде решен проблемот со јаловиштето. Ако навистина се грижеше како што зборуваше и тогаш, досега ќе имаше некаков резултат. Ќе немаше потреба да чекаме да дојдат нови избори за да слушнеме нови лаги и изговори. Ветуваше пречистителна станица за отпадни води и колекторски системи, а не ги исчисија нито еднаш речните корита и јазови. И додека народот очекуваше нови зелени површини, нови паркови и места за одмор, старите и веќе направени се уништија. Обраснати со трева, со уништени клупи и корпи за отпадоци, останаа да сведочат за неспособноста на оваа локална власт. Рајк дополни дека во 4 години кои им биле на располагање покажале само неработење. Затоа ја побара поддршката на граѓаните за заедно да создадат нова иднина, како што и впрочем стои во слоганот на партијата.